И по 2 недели од одржувањето на лидерската средба, директна комуникација на било кое ниво помеѓу ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ околу уставните измени засега нема, тврди првиот опозиционер Христијан Мицкоски. Двете страни остануваат на своите ставови, повикувајќи се меѓусебно, единствено преку медиумите. Премиерот Димитар Ковачевски бара ВМРО-ДПМНЕ да остане на кажаното дека не е против уставните измени и да одреди тим за продолжување на дијалогот во работните групи, каде што ќе се утврдат сите детали. Мицкоски пак уште еднаш подблече дека уставни измени под бугарски диктат нема да има, повторно повикувајќи ја власта да се изјасни кој од двата предлози се прифаттливи за нив. Оваа влада има легитимитет бидејќи ВМРО-ДПМНЕ побара да биде дел од владата, при што беше веднаш понудено братски 50-50 местата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија да бидат остапени половина на ВМРО-ДПМНЕ, така да практично сите работи кои што беа поставени беа и прифатени и сметам дека тоа е одлична основа за да работата продолжи на оперативно ниво низ работни групи кои што ќе можат да ги договорат деталите, бидејќи сепак се работи и за детали, кога почнува владата да функционира, кога се гласаат уставните измени, се работи за рокови. На масата на лидерската средба има две понуди и он треба да се произнесе во името на СДСМ, ако е тој кој што го има последниот збор, ако не, тој кој што го има последниот збор. Нека каже дали е тоа Демократската унија за интеграција, али Ахмети, дали е некој друг во неговата партија, нека каже кој е релевантен за да можеме со тој да разговараме. Има две опции на маса. Кога ќе се определи, кога ќе избере едно тие две опции, тогаш веќе можеме да влеземе во следната фаза на преговори. А по изгласувањето на резолуцијата во германскиот парламент и по критиките од власта дека ВМРО-ДПМНЕ не лобирале за подршка кај нивната сестринска партија ЦДУ, опозицијата со одговор СДСМ да внимава во комуникацијата со стратешките партнери. Мицкоски тврди дека во времето на Меркел била донесена многу посилна резолуција, оценувајќи ја сегашната како степен подолу од претходната. Токму нивните сестрински партии не ја поддржаа таа резолуција, тоа значи дека знаете, они велеа, кога они ќе дошле, ќе преговарале нова преговарачка рамка. Ве тие не можеа една резолуција да излобираат 3 пратеника да гласаат во Германија, ќе правеле нова преговарачка рамка. Во минатото, на предлог на ЦДУ во владата на канцеларот Меркел, има многу потврда резолуција, која што многу посилно ги брани македонските идентитетски одредници. Во однос на надминувањето на моменталната статус-кво ситуација на политичка сцена, лидерот на ВМРО-ДПМНЕ излезот го гледа единствено во предвремени избори на есен, кои би се одржале на 24 септември, 1 или 8 октомври, датуми кои како што тврди биле предложени на маса на лидерската средба.